25-годишен штипенец со иницијали МЛ е дел од озлогласената меѓународна хакерска организација Даркот, која се занимава со размена и подобрување на хакерско искуство, малвер вируси и ботнет мрежи, како и пронаоѓање партнери за нивните следни спам активности или напади со вируси. На овој начин, дел од членовите навлегле во банкарскиот систем на банките од околу повеќе држави во светот и празнеле сметки. Со сајберкриминал тој се занимавал од 2011 година, од кога со употреба на малициозни софтвери прибавувал банкарски податоци од странски државјани преку интернет, а потоа истите ги употребувал за купување разни луксузни предмети. Повеќето банкарски податоци од странски државјани ги продавал на други лица, односно ги продавал на повеќе интернет страни, кои се креирани за продавање на нелегално стекнати банкарски податоци од платежни картички, кои ги креирал и одржувал самиот. Од продажбата на банкарските податоци од платежни картички на интернет, истиот се стекнувал со голем износ на парични средства, кои најчесто ги подигал преку сервисот за брз трансфер на пари, Western Union, каде му плаќаат пари лица странски државјани од повеќе држави, и тоа од Мексико, Португалија, Русија, Кина, САД и други. До сега е утврдено дека на овој начин пријавениот се стекнал со имотна корист од 82.601 американски долар и 71.358 денари. Во истрагата за сајбер криминалот учествуваа полицајци од 20 држави, а целата операција била координирана од FBI.